Gospodine Dmitrijevski, da li se sluša me? Dobar dan. Dobar dan, Poleće. Kako ste, dobar li ste, koji den vi je veke vo izolacija, simptomite, su zdravije to, kako ste, to da je prašamo? Pa, hvala mu na Boga, dobro, znači ovo je već tor den vo samo izolacija, tret den u stvari, no tor den po rešenje, inako simptomi ostane hronične sinusoid i povremeno, znači, podkašnuvanje, drugi problemi u momentu. Nemam, čekam. Temperatura da, nemate ti raboti? Te ušte nema, čekam što će kažat epidemiolozite u djelot na testiranje po načlenovite na semestu, to bideći živim u golema semena zajednica. I to je to. Se pošegujeme, malko imunitetu treba da vidjeti. Dobar, s tom u Afganistan behte, ne bi trebalo da ima problem. Blagodaram. Vaka se, ali prašam, od seriozna rabota, nekako kako ispadna igračka od igračka, plačka, kada se sluči problemot? Ušte je da vi puštati krivična prijava i da ve zatvore se. Naslovi da ne bi čitam, golem raskol vo SRSM, Dimitrijevski sakaše da ga zarazi, on je koje što vo SRSM nese na njegova linija i tako natamo i tako natamo. Kako uspeja cela tova ravata sluči, kaj imaše nedostatok na komunikacija, kaj zapna komunikacijata? Zato što ima milion aspekti. Trebalo je vije da kažete da ste testirani, trebalo da znaat i oni po drugi liniji, neli, po Institutu za javno zdravlje, po tije lekarski liniji, medicinski, a trebalo i obezbedovanje to na primjerot, koje što sigurno ne je pomalko 340 luge vkupno celo vreme što se griža tako u nego i rotirat. I to obezbedovanje v ovakvi uslovi treba da se prilagodi. Osim što ke prašuja da li ima nekoj rizici, ne je samo fizičko to obezbedovanje, tuk treba da se obire informaciji svega okolo koronavirusa i okolo rizičnosti na arejata, odnosno na mjestoto, na okolinata kada što odi da go posjeti premijera. Poveli. Prvično mislim deka celi opovoj nastan se duva i bespotrebno se koristi za pravljenje na naslovi zato što в ова држава треба да постојат органи некои утврдат одговорност. Јас искрено жалам за тоа што се случи. Првично, најповеќе жалам зашто излегов како моите сограѓани позитивен на тестот и дел од моите соработници кои што работат по штабот. Тестирањето не беше направено по наше барање, туку по проценка на епидемиологот. Тестирањето беше рандом. Значи, или како што они го викаат, скрининг, тестирање поради големен ризик и по негова проценка. А зошто не се информирани? Па јас поставам едно друго прашање. Мислам дека премногу се трошиме на оваа работа, а бегаме од суштината. А суштината е здравјето на нашите граѓани и целата состојба со короната. И во Македонија, но генерално и во мојот град, каде што носам најголема одговорност и безбедноста на граѓаните и здравствената состојба на Кумановчани. Затоа што зошто немаше ваква реакција кога два дена пресходно истиот тој министер беше во посета на градската болница во Куманово, седеше на иста маса, дури и на поголема близина со сите тестирани членови во градската болница, од кои што исто така еден исход на COVID позитивен, па никој не водеше постапка и никој не го информирал министерот и така натаму. Потоа истите тие луѓе посетија градската болница, имаа контакт со тие луѓе, а немаа резултати истите добиени. Не го мислам дека се работи за нешто друго. А тоа е, видовме неколку пати, особено вчера, како буквално се прават чисти инсинуации во јаму. Па, дури гледам дека и одредени медиуми плегоа во тоа и го лиферува. Не знам како може Обштина Куманово да организира владина седница и пресконференција на владата во Куманово, кога уредно сите вие редакции имате добиено токму од владата дека се организира пресконференција. Отворете ги вашите имейлови и ќе погледнете во чива организација. А се објавува страна на владата дека пресконференцијата ја организира
Opština Kumanova, što je 0,7. Bravo, mislim da ne bi... I to ne bi oslobodao vas od nekoja vina. Zato što ste možele da kažete, vije, to je epidemiolog redovno ve testirali. Jedna što je bile negativni, koliko što znam. Tije proceduri, da, znači, to imate vije obezbeduvanje koje što u ovije krizni momenti treba da ima nekoj protokol i proceduri na postupovanje. Zato što može da vi dojde nekoj pak sa korona, isto tako, treba da merite temperatura, ne znam. Tole, znači vo štabot se meri redovno temperatura na site členови, site носат заштитни маски. Затоа си тие безбедносни протоколи, затоа и носиме заштитните маски. Замислете што ќе се случи. Јас жалам, се направен пропуст. Искрено жалам како човек. Но мислам дека целава работа премногу се дава значење на тој сегмент. Прво и ние сме луѓе кои сите останати. Што тоа ние политичарите сме повеќе од нашите сограѓани. Знаете, дека во Куманово имаме 310 судбина како нашите новите сега во момент. Значи, ние сме ништо поразлични. Второ, значи, протоколите за безбедност се почитувани, затоа ги носиме заштитни маски. Никој не знае кој во кој момент ќе биде заразен. Кој сака да биде заразен? Значи, дали има таков човек? Никој не сака да биде заразен. Добро, имате ли идеја, информација, од кај се заразивте? Одите на терен или не може тоа да се контролира? Па не може тоа да се лоцира, тоа треба да го кажат епидемиолозите. Оваа цела работа ја води Министерството за здравство преку негови органи. Значи, Центар за јавно здравје на локално ниво, Комисија за здравство на централно ниво, Институт за здравство каде што се прават тестови и други. Не, лоциравте ли, извинате, не дал кај се бевте, знаете ли така? Да, јас мојата епидемиолошка анкета ја дадо и ги посочив сите контакти. Но моите контакти се по заштитна опрема и заштитна маска. Дури во многу ситуации, бидејќи знаете и сам, дека кога ви земаат новинарите изјава, во моменти мора да ја тргнете маската затоа што не можете да зборувате убаво и не се слуша на телефон, тоа сме го пробале. Дури и новинарот е принуден на тоа многу пати и затоа инсистираме на поголема дистанца помеѓу нас. Препораката е минимум 2 метри. Јас само во оваа ситуација можам да честитам на епидемиолозите во Куманово кои што успеа со едно скрининг тестирање на 37 луѓе да лоцираат 5 различни организации во Куманово каде што доаѓа короната, каде што имаме позитивни и сега тие продолжуваат да ги следат останатите случаи, значи имаме пожарникари кои што се секојдневно изложени на ризик затоа што работат по постапката на дезинфекција. Имаме вработени во јавните предпријатија кои што работат на дезинфекција. Имаме полиција, кои што си исто така изложен. Имаме член на штабот, директно представник од друга институција. Имаме луѓе од општината, кои што си исто така во штабот. Значи, тоа се ризици, столе во војната, ние сме војска. Да. Ние, единствениот проблем е овде, може би, што немаше регулатива што го регулира се тоа. Инако никогаш нити би посакал на некој да му се случи ова, нити пак да доведам некој во ризик. За жал направен е пропуст. Второ, ние сите работиме под притисок. Но пак ќе кажа, суштината не е ова. Има органи, нека... Добре, само да ме прашам, Крамшалниче, имате ли објаснувања, анализи, правите, согледувања секојдневно до сега овие месеци? Зошто Куманово толку експлодираше? Експоненцијален раст, не знам, бројките се, речи си, колку скопските. Значи, вирусот си најде погодна почва во Куманово. Дали недисциплината, молчењето, криењето, несоодветна реакција на вашите, на централните институции? Што е проблем? Значи, суштината е тука, столи за тоа денеска треба да разговараме и со тоа треба да се позанимаваме многу посериозно. Ако ги следите со станоците на Обштинскиот кризен штаб, кој што заседава повеќе од еден месец, а Куманово, бидејќи многу пати било во криза, има огромно искуство и за среќа во тимот имам врвни луѓе и од Центарот за справување со кризи, и епидемиолози, и од
представници од АРМА и представници од МВР и по дефолт сите луѓе се со огромно искуство и сум им благодарен и сум среќен што имам такви луѓе во тимот и штабот непрешено функционира и во моментов еве денес имаме онлайн седница во еден час каде што ќе излеземе со согледување на ново настанатата состојба. Значи проблемот е што Куманово кога имаше три позитивни случаи врз база на епидемиолошките анализи и епидемиолошките проценки. Веднаш побара зголемување на мерките по примерот на Дебар. За жал, немаше во тој момент разбирање. На 23-ти веќе побараме поголеми мерки. Веќе бројката почна да расне. Штом вие ќе лоцирате повеќе центри на контаминација, значи на ширење на вирусот, на инфекција, вие сте должни да преземете по-ригорозни мерки. Цело време се калкулираше и повеќе се водеше политика отколку што се делуваше на терен. Општината е таа која што постапува согласно уредбите кои што ги носи владата. И ние сме ограничени во своето делување. Ако во Дебар се вклучи целата државна машинерија, почнувајќи од Дирекција за заштита и спасување, армијата, полицијата, сите државни институции и ресурси, веќе на третиот човек во Куманово, денес имаме бројка од 310 луѓе и се уште не е вклучена таа цела државна машинерија. Зошто е прашањето треба да се постави на тие кои што ја водат оваа постапка во моментот, тоа е Комисијата за заразни болести, Министерството за здравство и главниот кризен штаб. Јас затоа и велам, ние се занимаваме со помалку битни прашања, а здравјето на граѓаните, барем на мене во овој момент, ми е приоритет. Јас не сакам моите кумановчани да се оставаат на дополнителен ризик. Се потврди едно правило, дека граѓаните почитуваат правила доколку им се наметнат. Ние не можеме да кажеме дека кумановчани не се дисциплинирани, ако вие успеете првата недела 24-48 часа да ги ставите дома и да имате само две прекршувања на полицијскиот час. Но ние сме тие кои што ја носиме регулативата и кои што ја носиме постапката. И затоа треба да ги дефинираме правилата на игра. И сега предпоставувам, ќе ме прашате, а што ќе направиме сега со поголеми мерки? Значи, па искрено и лично, како човек, се сомневам дека ќе направиме нешто многу повеќе во моментот, бидејќи дозволивме епидемијата толку многу да се прошири во градот, да имаме толку многу критични места и да загрозиме поголем број на граѓани кои што може да не дај Боже и некои од нив да завршат ковно. Мене не ми е се едно и не можам да поминам преку тоа да слушам на секои два дена дека некој од моите сограѓани починал. Извидете, тука имаме различни годишни возрасти. Не се работи само за граѓани кои што се над 70 години. Туку има мои сограѓани кои што и лично ги знам, кои што со мали хронични заболувања, веќе заминаа, ние не успеавме ни достоинствено да ги испратиме како луѓе, затоа што не може и едва ја организираа погреби со најтесните кругови на нивните семејства. Мислам дека треба да се делува, а помалку да се води политика. Но за жал деновиве, а особено со ова што последново се случи, мислам дека и премногу политиката е присутна. Добро, да баталиме политика, да ви посакам што побрзо оздравување, полесно, со лесен помин, како се вика тоа, и еве на крајот малку и така по лесно, по така релаксирашко прашање, да не бевте во изолација, ќе одевте ли на црква се? Како? Да не бевте во изолација, ќе одевте ли на црква? Па, нема шанси да одам во црква на причеста, иако ги испостив сите, целите великденски пости и последнава недела комплетно и предходните 6 недели, но апсолутно јас повикувам да не се оди во црква, затоа што мислам дека во овој момент сите треба да останеме дома и да ги почитуваме препораките на владата, за да се само заштитиме, бидејќи има голем процент на граѓаните кои што се уште не се свесни на состојба. Ако може во Индија да се затворат 1 милиарда и 300 милиони луѓе,
да останат дома, тогаш можеме и ние 2 милиони народ да се самоорганизираме и во рамки на препораките да се самозаштитиме. И воедно сакам и на вас и на сите слушатели да го честитам престојниот празник, да го поминеме во кругот на најтесното семејство, па овој празник ќе го памтиме по нешто специфично, дека сите сме останале дома, не сме дочекувале и не сме оделе по гости традиционално, но сепак и Господ бил со нас и ние ќе бидеме со него и заедно да се избориме за ово цела ова крита. Благодарам, господине Димитријевски, врачалникот на Куманово, Максим Димитријевски беше гостин во денешното издание на емисијата Стадион. Му пожелуваме што поскоро оздравување.